Seriously, dude? You're fucking crazy, motherfucker! Aj, gospoda čuvar! Me pretica! Na milja pred servis plazata me pretica I bide servis plaza, žmiga vez da vlezi do plazata od leva lenta. So kamion! Od fucking Boston, Massachusetts. Ние треба да застанеме за тој да влезе. Не знам дали го... го сачував. Само мене ми е гајле за некој друг или шо е работал? Јас гледам две мили, а некој спора ми возит и се мислам дали да го претицам или да возам позади него, да не го пресечам.